5 од водечките производители на камиони и товарни возила во Европа добија казна од Европската комисија во висина од речиси 3 милиарди евра поради прекршување на антимонополските правила на Европската унија. Казната од 2 милиарди 926 милиони 499 илјади евра, што ја добија компаниите MAN, Daimler, DAF, Iveco и Volvo Renault, е најголемата некогаш изречена за поединечен монопол. Овие производители се обвинети дека 14 години ги договарале цените на камионите и соработувале во намалување на трошоците за усогласување со построгите правила за емисија на штетни гасови. Како што беше истакнато во соопштението на Европската комисија, висината на казната била условена од сериозната повреда на антимонополските правила на Унијата. На европските патишта има повеќе од 30 милиони камиони и со нив се изведуваат околу 3/4 од внатрешниот транспорт на стоки во Европа. Тие играат клучна улога во европската економија. Затоа е неприфатливо овие производители, чии се 9 од секои 10 средни и тешки товарни возила произведени во Европа, да функционираат соединети во картел, наместо да се надпреваруваат едни со други. Како што посочи Вестагер, сите компании засегнати со случајот ја признале вклученоста во монополот. Целата истрага за оваа повреда на антимонополските правила на Европската унија траела 14 години, од 1997 до 2011 година, кога комисијата изврши ненајавени инспекции на овие компании производители на камиони.